Политичките игри и математики за реконструкција на кабинетот на Ковачевски оставија државава без 600 милиони евра наменети за отплата на стари долгови. Владата на СДСМ и ДУИ е несериозна и го губи кредитниот рейтинг, реагираат од опозицијата. ВМРО-ДПМН предупредува дека откажувањето на евроврзницата го урива угледот на земјата, што во иднина ќе ни донесе многу високи камати. Следното издавање на евроврзница веќе е многу ризично, како да спекне тоа дали ќе има интерес после вакво промашување и доколку го има, која ќе биде цената која ќе ја платиме, а секако дека ќе биде повисока отколку денес. Затоа што со ваквото однесување владата испрати сигнали за нестабилност, неизвестност, а тоа ќе резултира со повисоки каматни стапки. Од владата се правдаат дека Никола Тупанчевски како последен филтер не ставил подпис на евроврзницата не заради што немал волја, туку заради процедура, а инвеститорите биле информирани и од владата уверуваат дека откажувањето на евроврзницата немало да го намали кредитниот рейтинг на земјава. Според законот, процедурата ќе мора да се повтори кога ќе добиеме нов министер. Ова значи одново ангажирање на инвестицијските банки кои посредуваат при издавање на евроврзница, што ќе чини и време и пари. Експертите предупредуваат дека со ова Македонија станува несигурна во очите на инвеститорите, а можно е новата врзница да биде со уште повисока каматна стапка. Прашањето како финансиските пазари ќе реагираат на оваа ситуација, затоа што веќе после ова земјата станува малце понесигурен издавач на долговни харти од вредност и можно е да се соочиме дури со нешто повисока камата за ново издадената емисија на евроврзницата, иако тоа и не мора да биде случај, се зависи од моменталната состојба на пазарот. Меѓутоа, сепак, како што кажав, постои потенцијал за евентуално коригирање нагорно на каматната стапка. Одлуката за издавање на евроврзницата беше донесена на владина седница на 6 февруари и истиот ден била представена пред инвеститорите. Во Министерството за правда стигна дури во вторникот кога немаше кој да ја подпише, бидејќи оставката на Никола Тупанчевски беше констатирана во понеделникот, истиот ден кога му престана мандатот и на неговиот заменик Агим Нухил. 600 милиони евра кои ќе се обезбедеа со евроврзницата требаше да се користат за да се покријат долговите кои доспеваат во 2023. Евроврзницата требаше да се исплаќа 4 години по каматна стапка од 6,25%, што за новата веројатно ќе е повисока. Најмногу од парите, односно над 450 милиони евра, ќе се трошеа за отплата на 7-годишната врзница од 2016 година.